Единствена Македонија продолжува со поставувањето спомен обележја во места од историско значење за Македонија и Македонците. Како што е познато, минатата недела бевме во село Цер и поставивме спомен плоча на македонскиот револуционер и војвода Христо Узунов, а денеска сме во село Козица, каде што исто така ќе поставиме спомен обележја на македонскиот револуционер и војвода Јордан Силјанов Пиперковски, или познат во јавноста како Јордан Пиперката. Јордан Пиперката на свои 33 години го положува животот за слободна и независна Македонија, учесник во Илинденското востание, во текот на Илинденското востание, бидејќи, како што е познато, загинува на 10 август 1903 година, баш во моментот кога се водат борбите за време на Илинденското востание. Јордан Пиперката, инаку, во јавноста е еден од најопеаните и најспомнуваните македонски револуционери, голем заштитник на македонскиот народ во Кичевскиот, Крушевскиот и Демирхисарскиот регион. Практично, народски кажано, тој за Турците бил страв и трепет во тоа време, бидејќи со неговите чети им давал заштита на населението кое што било малтретирано во тоа време од осмалиите, од турскиот аскер. Затоа ние денеска, како Единствена Македонија, ја продолжуваме реализацијата на нашата програма со поставување на спомен обележја на македонските револуционери, да оставиме еден аманет за младите генерации, за генерациите кои што доаѓаат после нас, да знаат за вечната вистина дека сме биле, сме и остануваме Македонци. Нека му е вечна славата на Јордан Пиперката. Слава. Слава. Слава му.